Локалниот превоз ја исполнува потребата на граѓаните на општина Карбинци. По три месеци активен превоз, граѓаните од изоставените села, како Аргулица и Козјак, може да патуваат до градот со превозот и да си ги исполнуваат своите обврски. Граѓаните имаат за прв пат можност, поготово оние населени места кои што беа изоставени или не беа вклучени во овој локален превоз, тоа се селата Аргулица и село Козјак. По три месеци активен локален превоз, мислам дека граѓаните за прв пат имаат можност да ги користат овие линии за да се почувствуваат поблиску до потребите, односно до градот Штип. Она што можеме ние како општина да го констатираме заедно со јавното претпријатие Стипион, дека потребна е поголема мотивација кон жителите за користење на овој локален превоз. Јавниот превоз може да се користи четири пати во денот за потребите на граѓаните. Воедно превоз функционира само за учениците до плачковичките населени места, но се надеваат дека во иднина и граѓаните ќе можат да го користат. Апелирам да сите жители, оние кои што имаат потреба на дневна основа, почесто и поретко да го користат овој превоз, меѓутоа да се извадат и месечни карти, повратни карти, билетите се навистина во достапна цена, линиите кои што се движат во текот на денот се навистина достапни, односно можноста за користење на линии се во четири пати во денот, што навистина е корисно за ова население, така да, еве, упатувам уште еден апел да се користи овој локален превоз што е можно повеќе, за да опстане и понатаму во функција и на територија на општина Карбинци. Добро е да се знае, да ги информираме граѓаните дека имаат и таква можност да се вадат повратни билети, неделни билети и месечни билети, како и годишни билети кои што чинат повеќе. Упатуваат апел да се користи почесто овој локален превоз, што е можно повеќе, за да опстане и понатаму да функционира на територијата на општина Карбинци. Посочуваат дека најчесто се користат дневните билети, но подобро би било да се користат повратни билети кои се поевтини за граѓаните, кои патуваат до градот и се враќаат назад во текот на денот. Сепак граѓаните имаат можност да вадат дневни, повратни, неделни и месечни билети според своите обврски.